геотермални води, недоволно искористени, но и злоупотребени преку диви приклучоци што ги загрозуваат системите. Најкритично во Банско. Инспекторатот предупредува дека се прави кривично дело. Праксата продолжува. Тама како кубанските филми секој сака да загрева. Кривично дело за кое е одредена казна затвор од 3 до 8 години. Кочани е редок пример како преку процес на реинјектирање водата се враќа во системот за повторно користење. Ако само експлоатираме, со текот на времето ќе го изгубиме изворот на геотермална вода. Загревање стакленици, деловни и јавни објекти, развивање бањски туризам. Во Разбистри се за потенцијалот и за злоупотребите на геотермалните води.